Здраво, Давид. Како ти се допадна концертот на The Planktons? Па, Planktons е многу топ бенд. Мене ми се свиѓа како свират музика. Поготово највише За делата на Стефан Младеновски, па за тебе што се? Мислам, многу се добри. Да? Ми се свиѓаат, многу се убави и така. Дали се почитува мерките за протоколот COVID-19? Па, треба да се почитуваат, затоа што дека мора да држиме дистанца, како што се протоколите, за да не се заразиме. Здраво, Дијана, како ти се допадна концертот на The Planktons? Здраво, супер ми се допадна, прв пат слушам за нив, не сум знаела до сега. Но дефинитивно направија добра атмосфера, особено после долго време изолација. А како ти се допаѓа делата на Стефан Младеновски? Па, Стефан го знам поодамна и ми се допаѓаат и го следам веќе неколку години. И ми се свиѓа неговата експресивност и Дали се почитува мерките за заштита од COVID-19? Да, супер беше и Фала ти многу. Фала и на вас. Мартина, како ти се допадна концертот на The Planktons? Мене ми беше прекрасно, со оглед на коронава, мене ми беше супер овдека да се наоѓам во моментов. А дали се почитува мерките за заштита од ковид? Да, се почитува, имаше растојание, носевме маски. Здраво, Стилко, како ти се допадна концертот на The Planktons? Па, прилично убаво беше, од секој пат се подобро и подобро прават, тоа можам да кажам. А дали се почитува мерките за заштита од COVID-19? Да, апсолутно, имаше одреден број на луѓе, тие кои што не можеа да влезат останаа надвор и сите мораа со маска да бидат на крај. Здраво, Владимир, како ти се допадна концертот на The Planktons? А, одличен беше концертот. Секогаш ја сакав сурферската музика, така да ова таман дојде. Посебно у време кај што толку ретко се дешаваат концерти, иако е малце зезнато со многу полиција и многу обезбедување, пак е боле него седење дома и ништо не правење. А дали се почитува мерките како што треба? Мислам дека повише се почитуваа мерките отколку што очекував, затоа што ипак имаше луѓе, нели, надвор од концертот и внатре од концертот, али мислам дека дури и луѓето што беа надвор од концертот држаа растојание, носеа маски. Така, така. А што мислиш за уметничките дела на Стефан Младеновски? Дали имаше шанса да ги видиш? Не стигнав да стигнам до другата страна на концертот, така да многу жал ми е, али не сум ги погледнал. Свиѓа што има воопшто било каква иницијатива после тоа како бевме сите позатворени по дома, барем има луѓе кои што се трудат да направат живот уште и за младите, така да поддржувам. Фала, фала ти многу.